Градот Скопје од денес, 8 јануари 2017 година, 18 година, воведува бесплатен јавен превоз во автобусите на јавното сообраќајно предпријатие и во автобусите на приватните превозници. Оваа мерка ќе трае се до моментот на намалување на загадувањето, за што дополнително ќе бидеме известени од страна на Министерството за заштита на животната средина. Второ, градот Скопје ги прекинува сите градежни активности на градилиштата под своја надлежност и ги повикува сите градоначалници на општините во град Скопје да ги прекинат градежните активности на градилиштата кои што се во нивна надлежност. Трето, градот Скопје интензивира контролата и на градилиштата, односно возилата кои што излегуваат од градилиштата мора да имаат измиени тркала и да се покриени со церада заради контрола на прашината. Четврто, го задолжувам јавното предпријатие Комунална хигиена да продолжи интензивно чистење и мијење на градските улици и булевари кои што се во надлежност на градот Скопје и им препорачувам на скопските општини да го направат истото со улиците кои што се во нивна надлежност.